Ова партија ќе дејствува самостојно, ќе дејствува независно од сите, нема да се шлепа на големите групации кои што се претпоставено големи, ќе го градиме сами нашиот пат, немаме намера да го задржиме Социјалдемократскиот сојуз на Северна Македонија на власт, ниту пак да го вратиме ВМРО-ДПМН на власт. Ќе градиме сами своја позиција, имаме извонреден лидерски тим, имаме извонредна програма која што е врв во светската теорија и емпириски практики, иновативно автохтоно македонско изворно решение, одговор на сите горливи проблеми што ја мачат македонската држава во сиве овие изминати три децении.